Сертификати добија возрастни роми повратници кои во предходните 5 месеца редовно беа дел од образовниот процес во основното училиште Гоце Делчев во Штип. Реализираниот проект е со цел и овие лица во иднина да бидат конкурентни на пазарот на трудот и да можат да го докомплетираат своето основно образование. Директорот Зоран Митев вели дека се со тенденција проектот да продолжи во иднина. Во реализацијата на проектот беа ангажирани наставници од основното училиште Гоце Делчев и заедно со сестрадна помош од локалната самоуправа, UNDP и програмата за развој на Обединетите нации беше реализиран овој проект кој што овозможи на 25 редовни учесници да се стекнат со соодветен сертификат кој што ќе им овозможи да се најдат во иднина на пазарот на трудот. Можам да кажам дека овој проект овозможуваше реализација по скратена програма на овие возрастни повратници од странство, секако дека беше захтевна со оглед на тоа дека требаше да исполнат одредени стандарди со цел за да може да ги добијат овие сертификати. Мотив да продолжат со образованието и шанса да се стекнат со основно образование, со што би можеле да напредуваат понатаму во животот. Вака добитниците на сертификати зборуваат за проектот. Велат од големо значење е што на 30 години, на пример, имаат можност да го докомплетираат своето основно образование. Многу чувство ми даде, благодарение на директоро, на градоначалнико, што ни даде ваква шанса. Иначе ние, јас сум 30 години, немаше школу. Фала ви многу, благодарам на сите. 4 месеца бевме редовни и од сите наставници добро се поминаме се, учевме исто како од прво што беа и ние така учевме. Планирате ли да продолжите? Да, ако има шанса, планирам да учам. Во проектот помогнали и невладините организации кои ги лоцирале поединците на кои им е потребно до завршување на своето основно образование.